Обвинителката од Вишото обвинителство во Битола Ирина Трајковска-Стрезовски е нов директор на Академијата за суди и јавни обвинители. Откако вчера доби мнозинство гласови од членовите на Управниот одбор на Академијата, но невладините што ги следат состојбите во правосудството имаат забелешки околу транспарентноста на процесот на избор. Бидејќи дискусии немаше, а гласањето беше тајно. Не навлегувајќи во тоа дека гласањето мора да биде јавно, ако сакате да ја подобрите довербата на јавноста во судскиот систем, и ако сакате да ја зголемите репутацијата на институциите кои ги представувате и застапувате, мора да ги образлагате своите одлуки и да ја убедите и јавноста, и избраните и неизбраните кандидати дека на вистина сте ја донеле вистинската одлука и дека нема некои несоодветни фактори кои влијаеле на носењето на таа одлука. Така што е на вистина загрижувачки ваквиот тренд да забележуваме одсуство на образложенија на какви било одлуки во рамки на судскиот систем. За начинот на избор реагираше и поранешниот судија, сега адвокат Владимир Туфекџик. Со давање пауза заради договор за кого и како да се гласа, не ја прави постапката транспарентна. Уште помалку што не слушнавме ниту еден збор за биографијата на новиот директор, ниту видовме слика од истиот, пишува Туфекџик. Вчерашната седница на Управниот одбор на Академијата беше одолговлечена откако на самиот старт беше најавена пауза за членовите да се договорат околу процедурата и начинот на избор. Имаше 7 кандидати, а секој член на Управниот одбор можеше да заокружи по повеќе кандидати. Гласовите јавно се сумираа, без образложение кој и за кого гласал. Председателот на Управниот одбор, судијата Беким Мехмеди, и покрај реакциите смета дека постапката била согласно законот. Тоа е одлуката на Управниот одбор. Се беше јавно. Постапката не е детално уредена. Се предложи начинот на гласање. Се беше спроведено со цел економичност и ефикасност на постапката, вели Мехмеди. Инаку Ирина Трајковска-Стрезовски е обвинителка од 2009-та, 4 години поминала во основното јавно обвинителство Прилеп, а во 2013-та била унапредена во виш обвинител.